Па, насоките се конкретно од Републичкиот совет за безбедност. Со почеток на месец април, значи имаме повеќе планирани активности на Општинскиот совет за безбедност. Можам да ги споменам, значи првата недела од април ќе биде недела за безбедност на пешаците во сообраќајот. Ќе одбележиме на тој начин што заедно со учениците од основните училишта на пофреквентните сообраќајници во градот ќе бидат присутни учениците заедно со представници од полициската станица, ќе се делат флаери со пораки за како безбедно да се учествува во сообраќајот. Една од активностите која што ќе ни се одржи во текот на месец април е редовно одржувањето на детскиот семафор. Учество треба да зема, значи, сите ученици од основните училишта и средните училишта. Тоа е планирано да се одржи на 23 април со почеток од 9 часот. И последна активност, значи, во месец април ќе биде одржувањето на кросот и едно велосипедско дефиле со учество на велосипедистите од општина Кочани.